Во недела штипјани ќе гласаа на 80 избирачки одбори. За утрешниот ден, кога гласаат болни и изнемоштени лица, сѐ е подготвено од страна на Општинската изборна комисија во Штип. До 4 декември, до кога и траеше пријавувањето за старите изнемоштени лица, на 138 им е одобрено да гласаат. За разлика од 2014 година, кога имало над 600 пријавени, оваа година правилата биле поригорозни. Направивме разгледување на секоја дијагноза, на секој упут, на секоја апликација. Така што слободно можам да кажам, од сите поднесени барања, многу малку, ептен малку се одбиени, бидејќи не својствуваа со упатството на ДИК. Затоа што, за разлика од 2014, била бројката знатно голема и се поднесувале секакви дијагнози, сега упатството на ДИК беше строго ригорозно и ние го почитувавме. Во Општинската изборна комисија во Штип утрово пристигна недоверливиот избирачки материјал, додека доверливиот материјал се очекува да пристигне во текот на денешниот ден. Според сега Општинската изборна комисија и членовите се јавува на избирачките одбори и им кажува веќе за утрешните термини кога да доаѓаат да ги земат доверливиот материјал. Почнуваме од 8 часот, така што на секои 10 до 15 минути секој избирачки одбор ќе го подигне доверливиот материјал, кочаните со записниците и сето она што влегува во тој состав. Инаку недоверливиот стаса, го сместивме, доверливиот го очекуваме денес и сето останато го работат членовите на Општинска изборна со јавување на претседателите за да бидат информирани кога се појават утре. Во Делчево од вкупно 119 пријавени болни кои треба да гласаат на престојните предвремени парламентарни избори, тоа ќе го сторат вкупно 107 лица. Инаку во Делчево вкупно 15.049 граѓани се со право на глас, кои се поделени во вкупно 36 избирачки места. Во општина Делчево оваа година ќе гласаат 107 болни. Пријавени беа болни и немоќни лица до Општинската комисија 119, од нив 12 се одбиени, така да 107 ќе гласаат. Во споредба со претходните избори, бројот секако е дека многу е намален, така да во општина Делчево има 36 избирачки места, 15.049 гласачи.